Значи лекот кај нас досега е регистриран само во форма за употреба во ветеринарната медицина. Некои граѓани го потребуваа и во таа форма, меѓутоа повеќето го носи од Грција во дози кои беа пакувања кои беа за лекување на паразитски болести кои беа многу помали од оние што се потребни за лекување на ковид, така да за еден човек требаше 2 до 3 пакувања од 4 таблети по 3 милиграма и се тоа изгледаше и многу скапо. Очекувам формата која ќе се увезе да биде супатство за лекување на ковид и да биде најмалку 10 таблети по 6 милиграма, за да може да следно пакување се направи таа терапија дури за човек со поголема телесна тежина. Инако има повеќе протоколи за лекување, јас го препорачам и маск протоколот, каде што се пие лекот првиот ден по 0,2 милиграма на килограм телесна тежина и третиот ден исто така по 0,2 милиграма на телесна тежина. Така да може секој да пресмета колку апчиња би требало да се напијат. Може да се испијат одеднаш, може да се испијат два пати дневно. Значи се пие првиот и третиот ден, тоа е најдобро да се направи при почеток на болеста кој ќе добиат позитивен тест дека симптомите се од ковид. Инако има и профилактички пиења, сега тука малце различно се има, има во болница, тоа е малце поголеми дози, меѓутоа отприлика тоа е лекот има во 30 на студии клинички давено на позитивни резултати и единствен лек што дава во сите форми на болеста, во сите фази на болеста позитивни резултати. Ке видиме и кај нас. Кај нас доста луѓе го пијат, меѓутоа сега треба да видиме како ќе биде начинот на пијање, дали ќе оди на рецепт прекоматичен, што би било најдобро, бидејќи лекот има многу малку несакани дејства. Сепак матичен би требало да провери да не има некои контраиндикации. Има ретки, кај што некои луѓе не смеат да го пијат. Се разбира, би требало да пијат возрастните, по ризичните групи, не да го пијат деца. И да не го пијат млади профилактички. Тоа, мислам, илузорно. Само нешто се, наистина, изложени на вирусот. Профилактичко пијање било, ако наистина биле во многу ризичен контакт, па тогаш да се напијат.